Снежна покривка го зафати Велес и целата држава изминатиот викенд, но ниските температури предизвикаа замрзнување на улиците и тешка проводност во сообраќајот. Ги прашавме граѓаните на Велес колку се задоволни од интервенциите на надлежните. 50-50. Зашто? Само главните улици ги чистат. Та не е врз очистено. Не воопшто. Зашто? Па прво хигиената не е на високо ниво. А сега во овие услови, ако тргнете надвор од оваа главна улица надвор, ќе се отепате и ќе скршите ногата у Велес и никој нема да одговара за тоа. Овде кај ги гледате каква се улица? Една споредна улица, воопшто не е чиста. Тоа воопшто не сме заинтересирани. А не само јас, него јас контактирам од цел град го прошетам и спротив отидов да не отидете на кај железен мост, луѓето не смеа да поминат. Воопшто не сум задоволен. Зашто? Па не гледате, се е катастрофа. При разговор со надлежниот општина Велес, велат дека сокаците и тесните улички не биле во никоја програма на надлежните, па затоа граѓаните се оставени сами на себе да ги чистат своите улици, како што се населбите Прцорек, Јурија и слично. Четири компании со Делта Пром и чисти локалните патни трасти кон населените места, поточно кон селата. Јавното комунално предпријатие Дервен, пристапните патишта до црквите, тротуарите и тротуарите на мостовите, Македонија пат, сите регионални патни трасти, главните улици во градот и до патот до болница и до уред, а додека останатите улици не се опатени во програмот. Дзвонко Коцевски, раководителот на Македонија пат за Здравкин, вели дека е навремено интервенирано и нема потешкоти во правците за кои тие се надлежни. Заклучно може да кажам дека се е под контрола, сите правци се што ги одржаваме ние се чисти, проводни. Денеска го користиме времето да извршиме проширување на чистењето и на оние малце позафрлени на страна што ни се правци. Значи сега за сега се под контрола и чисто. Раководителот на ЈКП Дервен Тони Јовиг за Здравкин известува како во текот на вчерашниот ден, така и денеска, екипите биле на терен. Работни тимови на секторите комунална хигиена и паркови од вчера работат на расчистување на снежните наноси по градските тротуари. Во текот на вчерашниот ден биле чистени тротуарите во централното градско подрачје и пристапниот пат до градската болница, додека денеска се чистат тротуарите по споредните улици во градот. Директорот Јовиг потенцираше дека ќе се фокусираат и на потесните улици, со тоа што ќе истураат песок со цел проводност на истите. За жал, лизгавиот пат ги зголеми и сообраќајните несреќи овој викенд.